Во политичката етика се проучуваат најважните тенденции и вредности во политиката. Според Николо Макијавели, политичката пракса нема блиска врска со моралот. Според него, во политиката рацете треба да бидат извалкани со кал. За Аристотел особено е важно како се води власта со населението, со добро или лошо, со насилство или разбирање. Според Аристотел има шест вида на власт, и тоа: монархија, аристократија, демократија, тиранија, олигархија и охлократија. Денес најраширена форма на политичките односи е демократијата. Одлика на демократијата е во тоа што власта се добива според гласовите на народното мнозинство. Најлош вид на власт е охлократијата, каде владее олошот, односно мнозинство од лоши луѓе или нивни избрани, кои мислат само да прават зло. Власта која се зема насила наречена е тиранија. Во неа владее еден, насилнички. Во демократијата не е можно авторитарно владеење, бидејќи се противи на слободата на личноста и народите. Политика значи организирана широка заедница каде постои среден заеднички живот, грижа за доброто на заедницата, унапредување на животот. Основната концепција на политиката и државата денес е дека тие се сервис на граѓаните и дека нивна должност е да обезбедат напредок на целото општество. Смислата на современата политика е да се осознаат општите цели на животот, да се сознае она што навистина е, да се открие она што е реално, да се прави она што треба. Моралност во политиката значи грижа за народот, неповредување на етичките стандарди, правење напори за прогрес. Кај политичарот треба да постои поголема моралност од обичниот човек, бидејќи ако тој има проблем со моралноста, тоа јавно се изнесува, па неговата политичка функција може да престане. Кај обичниот човек тоа не е случај. Базични политички вредности и норми се мир, слобода, разбирање меѓу луѓето и народите. Глобализација значи поврзување во една целост: економија, информирање, култура, знаење. Толеранција во политиката претставува почитување и прифаќање на правилно оценување на богатството на различни култури. Пацифизмот претставува философија и етика на мирот.